под слоганот «Творење и креирање на дела од отпад од пакување». Друштвото за управување со пакување и отпад од пакување Евро Екопак во соработка со Детскиот ликовен центар објави конкурс за учество на меѓународна изложба Творби за деца и младинци на тема Твори, моделирај тродимензионално, цртај и сликај со наслов Заедно за почиста животна средина. Конкурсот е отворен за сите ученици од основните и средните училишта. Детскиот ликовен центар постои од 1969 година. Регистриран е во ГУВР Скопје, секретарот градски за внатрешни работи. И од тогаш, заедно со Сдруженијето на ликовни педагози на Скопје, е активен на полето на развојот на детското творештво од сите области, од возрасти на детска возраст од градинки, од 4 години па до основно образование и средно образование до 18 години. Но и покрај тоа ние ги вклучуваме и студентите кои се заинтересирани се за нашиве изложби што ги организираме традиционално, дали се од Скопје или се од цела држава. Имаме и организирано покрај градски многобројни изложби на надпревари во сите училишта во Скопје. И манифестации, хепенинзи, разноразни поводи, државни празници, градски празници, така натаму, општински празници по општини. Имаме организирано и републички државни изложби. Не би сакал се да спомнувам наслови, што е како е во интерес на времето, но на различни теми, воспитно-образовни теми. Потоа и меѓународни изложби, посебно се истакнуваме со меѓународната изложба 13 ноември, над 50 години се организира меѓународната изложба 13 ноември. Потоа флора и фауна, извор на животот и убавината, и таа има една традиција од градски карактер до државен па до меѓународен карактер. Како и во последно време и соработката со Евро Екопак, компанијата која што не поддржува веќе 15 години, и тој пат исто го почнавме исто од градска изложба па до меѓународен карактер. Да. Конкурсот за младите, за децата и младите од нашата држава и од соседните држави, од Западен Балкан, Европа и пошироко, е соследен соследна мотивација, односно мотив и порака до младите генерации, едукативна изложба, да ја зачуваме здраво животната средина, не само кај нас и сегде во светот. И по тој повод покровителот Евро Екопак ќе додели награда за групна творба, групно дело, тродимензионално, не поголемо од метар и пол. И сите ученици и млади и од основни и од средни училишта може да конкурираат со по 4 учесници за групното дело, тоа ќе биде условот, и тие што ќе бидат најдобри ќе добијат награда прво место. Потоа, исто така, за индивидуалните награди имаме исто награди од Евро Екопак, прво место, второ и трето место. Ќе учествуват, возрасти од 11 години до 18 години ќе учествуваат. Од предметна настава во основното образование и во нашата држава и во странство, како и за средното образование од 15 години до 18 години. Па условите се да направат креативно дело со поддршка и помош на менторите, но може во различни техники, материјали, отпадни, пластика, лименки, картони, кути и така натаму, се што е тоа отпаден материјал може да се направи креативно дело, како што потоа гледачите ќе видат, тука имаме, се што е отпад, имаме пример, ќе кажам сега, од стари компјутери, па
едно куќе е направено што пред 2 години доби награда групна. Потоа имаме од картон, може да се користи боја, значи цртај, моделирај, сликај, значи врз тоа тие амбалажен материјал може и да се бои, со боја може да се бои, така да сите средства се дозволени. Конкурсот трае до 18 ноември. И по пошта може да се пратат творбите, што не се многу габаритни, релјефни, колажно, релјефни, значи блок број 5 или малку поголем формат, да се прати на пошта на улица, на детски име на детски ликовен центар, улица Никола Росински број 1, пошта 1020 Карпош 3, општина Карпош, град Скопје. Потоа, после, кој ќе биде отварањето на изложбата, комисијата ќе одреди, значи, најуспешните дела и други дела кои што се успешни, ќе биде во оваа галерија изложба ќе има и во холот ќе има секако изложба. Ќе се доделат пригодни награди. Се надевам ќе дојдете на отварањето тогаш на 26 ноември во 12 часот овде во галеријата на Детски ликовен центар во објектот на Кинотека на Македонија, библиотека Другарче. Преку организирање на оваа уметничка манифестација, младите творци ќе можат слободно да ја изразат својата креативност и да покажат дека отпадот од пакување може да се реупотреби. Покрај едукација, манифестацијата има за цел да ја подигне еколошката свест кај младите генерации и да укаже дека чистата и здрава животна средина е основен предуслов за создавање на здрави генерации и двигатели на процесот на заштита и развој на планетата Земја.